posebna čest za naše to ustanove je to što posle poveke godini se slučuva jedna promocija, jedna tribina organizirana i od strana na biblioteката i na Univerzitetot Гоце Делчев во Штип, а по повод реѓањето на Гоце Делчев, каде што главни личности се секако професор доктор Методиче Преганов, Теодора Костовска и модераторот Кирил Барбарев. Многу ни е драго затоа што оваа 2018 година ја почнуваме на ваков начин со една трибина и со промоција на книгата Од агресија до љубов, каде што секако како автор се јавува професор доктор Методиче Преганов, за кој нашата установа во 2016 година по повод неговиот 80-ти роденден сработи една огромна персонална библиографија. Во рамки на таа едиција од персонални библиографии, секако неговата библиографија содржи најголем број на библиографски единици, истата беше промовирана минатата година и денес сме навистина почестени затоа што се случува и оваа промоција и затоа што денес нашата установа се збогати со уште две монографски публикации од професор доктор Чепреганов, што секако ќе користат на нашата читателска публика, а главно на студентите од Универзитетот Гоце Делчев. Посебно ми е драго што сум модератор на еден стручен труд кој што обработува, може да се каже, вечни теми. Тоа е темата за љубовта, представена на еден многу популарен начин, но кој што професорот Чепреганов и коавторот Теодора Костовска се обидуваат тоа да го направат на еден популарен начин, достапен за целокупната читателска, но и стручна популација. Теми кои што се од интерес за секој читател, за студентите, за средношколците, за граѓаните, станува збор за теми од аспектот на тоа колку човек може да абсорбира знаење, колку човек може да сподели љубов, што бараме во овој свет, бараме ли воопшто нешто. Така да мислам дека ќе биде интересно и мислам дека ќе ги задоволи сите присутни на денешната трибина. Огромна благодарност од моја страна на библиотеката Гоце Делчев, на универзитетот, на целата ова иницијатива практично и можноста да се проговори на оваа тема која е актуелна, која била и ќе биде, каде што се разработуваат, односно каде што практично е четиво кое ќе им помогне на луѓето да може да ги спозна, да стекнат увид во собствените емоции, да може да се самоспознаваат со цел да ги разрешуваат своите внатрешни конфликти, да ги разрешуваат внатрешните дилеми, да наоѓаат начини како ќе ги надминуваат и да ги претвараат во добри дела. Со една реченица, тоа е патот која агресијата, која е нагон, може и треба да биде трансформирана во љубов. Љубов не како некоја емоција, ви давам, ми давате или колку давам, колку земам, туку оно што е врзивно ткиво во животот, што дава добри дела. Уште еднаш голема благодарност до Штип, до Штипјани, до целата ова организација, но вистина е чест да се биде овде и да се видат толку број на луѓе кои се заинтересирани за ова. Благодарам уште еднаш. Јас сум пресречен, каменот си тежи на своето место. Благодарам до библиотеката, затоа што ми направи директорка да каже на персонална библиографија која никој до сега се беше сетил. Во меѓувреме, мојата маленкост, откако излезе таја, значи две нови монографии и третта излегува сега, да ја предскажам, нели, тоа е енциклопедија европска за франско говорно подрачје. Обеќавам кој ќе излезе да ја подарам на мојот град. Тоа е четврто издание на и таа книга 2012 година. Трето издание доби многу голема награда, европска награда, се вика при Херман Фишголд. Тоа е за стручно дело на ниво на Европа со високи дострели. Ќе ви ја подарам и ќе има можност библиотеката, не знам дали имате друг некој кој добил таква награда, не спадне нескромно, али мислам дека тоа е едно големо признание за мене, а и за мојот град. Јас си го сакам Штип. Благодарам за оваа манифестација. Ќе подборуваме денеска на една тема. Јас си благодарам, значи, на библиотеката, на моите сограѓани. Благодарам посебно на Теодора, затоа што направивме на трилогија.
Една се вика стресот и ние, другата е стрес, анксиозност, депресија и инсомнија, и третата од агресија до љубов. Што сакам да кажам? Љубовта е двигател на позитивна енергија на секој поединец на мајката Земја, планета. Се обидовме да го тоа пренесеме на еден разбирлив начин, за да сите партиципанти на мајката Земја, планета сватат како треба да живеат, како треба да се почитуваат, како треба да разговараат, да се почитуваат, нели, да имаат флексибилност, затоа што љубовта и за жал и агресијата секој дневие, за која мислам дека ќе проговориме малце повеќе. Благодарам многу за тоа што не поканите и што ја правите оваа чест. Благодарам.